Секторот за внатрешни работи Битола поднесе кривични пријави уште против три лица поранешни членови на управниот одбор на акционерското друштво Бетон. За злоупотреба на службена должност, овој пат кривични пријави добија 54-годишниот битолченец Т.А., 55-годишната С.Ј. и 43-годишниот Л.Д. Предходно СВР поднесе кривични пријави против поранешниот генерален директор и председател на управниот одбор на АД Бетон Т.С., како и против Л.Ц., поранешен управител на Бетон 5. Второ, трето и четврто пријавените во својство на одговорни лица, членови на Управниот одбор на акционерското друштво Бетон, како орган овластен за управување со друштвото, ја искористиле службената положба и овластување на начин што, иако знаеле дека правното лице Бетон е неспособно за плакање и е со блокирана жиросметка, со што настапил услов за отворање стечајна постапка, истите иницирале, односно предлагале и донесувале одлуки, врз основа на кои се вршеле исплати на парични средства во вид на донации и асигнации. Со ваквите действија против правно средства добиле Ловечко здружение и Пинг-понкарски клуб. На Битолско ловечко здружение му е овозможено стекнување против правна имотна корист во износ од над 2 милиони и 200 илјади денари, а на друг субјект, Пинг-понкарски клуб, исто така од Битола, овозможено е стекнување на противправна имотна корист во износ од 475 илјади денари, и покрај тоа што знаеле дека побарувањата на доверителите на акционерското друштво Бетон изнесувале над 200 милиони денари. Прво и петто пријавените ја искористиле службената положба и овластувањето, на начин што, искористувајќи ја цесијата како инструмент за плакење, секое плакење на доверителите го насочувале кон сметката на Бетон 5, за потоа од таа сметка да префрлаат средства на други правни субјекти во вид на донации, или пак исплакеле повластени доверители. На ТА и на ЛД изречена има мерка притвор, а на 55-годишната СЈ мерка куќен притвор.